Еве денеска е уште еден состанок на колегите со комора. Продолжам. Да продолжам, колеги. Значи, до сега се вакцинирани околу 600 стоматолози. Воглавном сите се со слабо изразени или никакви реакции на вакцината. Колегите кои имале реакција, како покачена телесна температура, слаба треска или малаксалост, пријавија дека за 1 или 2 дена симптомите комплетно исчезнуваат, така да до сега нема колега со поголема компликација од вакцина. Се надеваме дека до сабота ќе бидат вакцинирани сите колеги кои што се пријавиле на мејлот на комората, но се трудиме да се обезбедат вакцини и за оние колеги кои од било која причина не се пријавиле на време, а покасно изразија желба за вакцинација. И за нив едно известување дека сите тие колеги ќе бидат вклучени во вакцинација после 20 март. Тука се вклучителни и колегите кои се пријавија од 13 март до денеска. Би сакал да информирам дека по успешното завршување на процесот на вакцинација, комората ќе ги продолжи и преговорите околу директната финансиска помош на стоматолозите, кои што беа ветени од владата на Република Северна Македонија, зашто навреме ќе ви известиме, како и за бескаматните кредити од Развојна банка, за кои беше договорено дека ќе можеме да аплицираме и ние стоматолозите, но како што сите знаете, за сите овие мерки да може да стапат на сила, ќе мора да почекаме да помине законот за петтиот пакет мерки во собрание. На седницата која што начелно е закажана за 23 март, но не можеме да бидеме сигурни дали ќе се одржи заради проблемите со обезбедување на кворум, односно проблеми со кои ние како комора реално немаме никакво влијание. За сите други прашања, сега ќе ви се обрати претставителот Маријан Тенковски, на кој ќе може да одговори на прашањата кои што ги пративте по мејл до комората и прашањата кои што тековно стигнуваат во моментот преку овој вебинар. Благодарам, колега Јордан. Фонијата само малку. Би ве замолил само уште еднаш да потврдите дали се слушаме. Некој од вклучените да потврди дали се слушаме, затоа што да знаеме дали функционира на овој начин тоа што ќе го кажеме, дека ќе стигне до вас. Благодарам. Благодарам, колешка. Продолжуваме со онлайн состанокот и на почетокот, пред било што да продолжам и на прашањата да се одговара, би сакал да се заблагодарам првен до сите колеги кои преку мејл, преку пораки, јавно на социјални мрежи, лично кај мене или кај нашите други колеги од кризната група и од извршниот одбор, како и преку службата што изразија благодарност за врска со вакцинацијата и што повеќе да мотивација за уште поголем ангажман и заштита на интересите на стоматолозите во нашата држава. Пред се би сакал да прочитам еден мејл кој стигна од мејлот на комората од професор Славе Номовски. Сакам од моје лично име и до име на стоматолошката ординација Круна АМС да се заблагодарам и да честитам на комората за организација и залагање за вакцинацијата на стоматолозите во целата држава и ве охрабрувам и понатаму цврсто да ги браните интересите на нашата фела и да продолжите со запоштатиот пат за поставување на стоматолозите на вистинското место во општеството кое тие реално го заслужуваат. Професор Славе Номовски. Благодарам за професорот, не сакам да продолжиме со вакви мејлови повеќе и со вакви објавувања. Ја би сакал уште една работа да кажам пред се,
Не само што имаме стигнато овакви мейлови, ја би сакал да ги стимулирам и понатаму, оние кои се залагаат за попречување на работа на комората, да продолжат да ја попречуваат работата на комората, затоа што без нив тешко и може да има доволно сила комората да одговори како што е потребно и како што имаме намера да одговараме, затоа што и нивните чувства и нивното непријателство треба да го знаеме и дека постои тоа, затоа што ние сме свесни дека во денешно време нити можеме за сите да влијаеме да им е подобро, нити па имаме начин да сите колеги бидат задоволни во овој период. Што би сакал понатаму, значи веќе се прашањава. Дали уште има фонија? Имаше едно порака дека има фонија, дали уште има? Фонија уште? Да пробаме сега, се надевам се слуша. Значи првото прашање кој е за стоматолошките сестри. Се провлекува тоа прашање постојано. Но, како што и сега кажавме, ние имаме определен контингент на вакцини кои можеме да ги дадеме за нашите колеги. Стоматолошката комора е пред се институција, организација на стоматолози во оваа држава. Ние согласно со договорите што ги имаме со Министерство и со мој термин преку кој се спроведуваат процесите на вакцинирање, имаме договор не само за сестрите, туку само за докторите и тоа оние кои практикуваат стоматолошка дејност на своето работно место. Што значи тоа? Имаме и едно прашање тука исто поврзано со ова, така да воедно и тука ќе одговорам. Сите оние стоматолози кои се невработени, сите оние стоматолози кои работат во образовните институции, односно дали на факултетот во Штип, дали на факултетот во Тетово, дали по основните школи или по средните школи каде што ја обавуваат својата работа, тие не се опфатени во овој процес, затоа што вакцинацијата е само за оние членови на комората, оние доктори кои практикуваат стоматологија. Ние баравме од вас податоци и за сестрите и сме согласни со тоа дека тимовите треба да се вакцинираат. Но во ситуација кога нас ни е пред се да го вакцинираме стоматологот, сепак за жал мора сестрите да ги оставиме во втората група, односно во следниот прв момент кога ќе се добијат вакцини по голема количина. Тоа значи дека во момент имаме согласност да влегуваме на вакцинација само со стоматолози, а во следниот дел кога ќе стигнат некоја количина на вакцини, веднаш продолжуваме како со колегите кои у момент не примаат вакцина, например колегите кои имаат прележано ковид во последните 6 месеци, така да ќе продолжиме и со стоматолошките тимови, се надевам да соработиме и со нивната комора, затоа што сепак стоматолошките сестри се членови на друга комора со која ние имаме соработка. Ако за фонијата што ја имате, ве молам, овде нема никакви измени за фонијата, пробајте на вашите компјутери да решите да немате вклучен некој уред до вас, за да може да ви пречи тоа. Затоа што овде сите можни уреди се исклучени и у таа ситуација ние не можеме да го решаваме на друг начин, на жал. Ана. Дали се слушаме сега? Дали е подобро? Дали се слушаме? Добро. Продолжуваме со одговори на прашањата. Значи, прашањето што беше за сестрите, искористив момент да одговорам и за сите колеги кои се невработени, за сите колеги кои работат во образование, како и за сите колеги кои од било која причина не се офатени во овој процес, бидејќи прележале ковид во последните 6 месеци и пријавиле дека прележале ковид во тој период. Така да продолжува ова наша работа и понатаму, во соработка со Министерството и мој термин, но сега да се вратиме на информациите кои се неопходни за момент што се потребни за да може да се решава работава. Имаме прашање од специјализанти на клиника кои се полноправни членови и представници на комората. Точно е. Сите они плаќаат лиценци, точно е, сите плаќаат членарини, тоа е точно.
и не се работи за бенефиции кои ги бараат колегите специализанти, но се работи за друго. Голем дел од нив кои се во ПЗУ ќе бидат вакцинирани, но оние кои се невработени, а само се имаат пријавено специализација и се на специализација, тие у момент не се опфатени со нашиот програм, затоа што само здравствените работници кои се вработени се опфатени со овој програм. Така да, стигна до нас еден список од 32 специализанти, не знам дали е тој точен или дефинитивен и дали има дополнување на негов список, но апсолутно е дека сите кои се УПЗУ, ако испратат мейл за имунизација од нивните ПЗУ, дека се членки на нивните ПЗУ, сите ќе бидат ставени на списокот за вакцинација кој го доставуваме ние до Министерството и до мој термин. Оние кои се невработени ќе мора да разговараме со клинички центар, да може преку нив да иде, односно не со клинички центар, преку стоматолошки факултет, затоа што тие се на специализација на стоматолошки факултет и некоја одговорност и таму има, затоа што кај нас имаме согласност да ги пуштиме само оние кои се вработени и кои се во циклусот на работа стоматолошка дејност. Така да, не е работа дали сте многу или малку, работа е што не знаеме, немаме дополнителен список од вас, побаравме до некои ваши представници да ни се достави списокот од специализантите, но не добивме повратен список колку сте во ПЗУ или колку сте во ЈЗУ, и релевант е тоа сега, колку сте вработени, а колку се воопшто невработени. Затоа што не знаеме колку ве има, дали сте двајца, тројца, петмина. Сите што ќе кога ќе добиеме список со вашиот представник, ќе се договориме и за вашата вакцинација, ако не може да го решиме преку стоматолошки факултет. Така да, одговорот е доставете го списокот со контакт некој од нас, за да може понатаму да продолжиме и со имунизација на вас како членови. Следните прашања што се поставува прашањето за овие што се во јавна здравствена установа, во војните здравствени установи, одма да им кажеме, и таму се уште помалку од специализантите, и тие се членови. Ние, и покрај тоа што немаме одобрување од никого, и покрај тоа што не се предвидени да идат у овој циклус, ќе добијат информација за термин и ќе добијат покана за вакцинација во наредните 2 дена. Истото тоа се однесува и за сите представници на детска и превентива, како и сите представници вработени колеги кои се во итните служби стоматолошки низ градовите. Денеска го комплетиравме списокот и тие сите ќе добијат пораки, сите ќе бидат известени за термин за вакцинација во наредните 3 дена. Планираме, како што ви кажа колегата Јордан, да вакцинацијата до сега се одвива одлично. Имаме до сега некаде околу 600 колеги вакцинирани, со вклучително и денешниот ден, каде што е во тек вакцинацијата, и сметаме дека ќе стигнеме до крајот на неделата да поминат уште толку колеги. Сите колеги што доставија мејлови до понеделник ќе бидат опфатени со тој циклус. Сите колеги кои доставија мејлови од понеделник до пред минута што се стигнати, а и што ќе стигнат во наредниот период, сите тие ќе добиваат термини од понеделник, се додека има можност и додека има вакцина Спутник В. Кога ќе снема, значи од тие 3000 дози што ќе ги снема, зависно од тоа дали ќе стигнат други типови на вакцини или други вакцини во државата, ќе продолжи вакцинацијата на стоматолозите и понатаму, како и на тимовите што ви кажав, додека ако не стигнат, ќе мора да застанеме малку до моментот додека не ни се ослободат термините, односно по пристигање на вакцините. Така да сите заинтересирани, па дури и оние на кои им истекува 6 месечни од ковид, следниот месец или во мај месец или во јуни, сите тие ќе имаат информација, ќе се јавуваат кај нас, ќе праќаат мејлови, сите тие ќе добиваат термин за имунизација. Нема да оставиме ни еден колега да остане без вакцина ако е бил заинтересиран. Ќе останат невакцинирани само оние колеги кои не сакаат лично од нивен избор. Зашто? Кажавме и минатиот пат, немаме став дека треба така да направат, нашиот став е дека треба имунизацијата, но ги почитуваме ставовите на сите колеги дали сакаат или не сакаат вакцина. Прашањето е следно, дали сестрите ќе добиваат СМС порака како и докторите, од колега еден што стигна.
Апсолутно ние, кога ќе заврши овој циклус, кога ќе може добиеме одобрување за сестрите дека може да ги информираме, и сестрите ќе добиваат SMS-и, затоа што сите вие пративте пораки до комората, пративте листи, табели, и сите ќе ги имаме телефоните нивни, така да сите ќе добиваат SMS пораки, а вие ќе имате информацијата преку нашата веб страна и преку Facebook дека и до сестрите идат пораки дека е почната имунизација на колегите што се, односно на тимовите што се. Понатаму, прашања следни, само момент да ги отварам, да може да се... Би сакал да ви кажам една работа која сега колку и да се вклучени, но и на другите колеги да пренесете, а ова исто снимката ќе биде поставена и на веб страната. Значи, се разгледувани само табели кои се комплетни. Ние табели кои немаме комплетни табели со сите пополнети празни места. Не можеме алгоритмот да ги по алгоритам да ги ставиме у листа, затоа што еден податок ако недостасува, не може да се опфати табелата и да влезе на листа. Сите оние што праќале пораки, имаме многу мејлови, каде што е напишано само име и презиме и желба за вакцинација. Тие не може да ги разгледаме. Затоа што не знаеме ни телефонски броеви, не знаеме ни податоци каде работи, ни дали е прележал ковид или не, така да само комплетни табели, ве молам колеги, ако сте праќале табели некомплетни, да добиеме комплетни табели за да може да продолжиме со процесот за ваша вакцинација. Следно што ги читам мејловите, имаме на пример од една колешка мејл у кој е само пратена скенирана согласност. Согласноста скенирана, нас ништо не ни значи на комората. Таа согласност што треба да ја симнете од нашата веб страна, ја носите со вас и со вашата лична карта и вашата согласност носите на пунктот за вакцинација. Затоа што таму е потребна согласноста. Кај нас е потребно да се достави табела пополнета која ви е исто на веб страна. Согласноста не е за комората, нити бараме согласност. Следно, да се малку на друг правец си придвижиме, ова не е за вакцинација прашањето, ова е директно до мене прашање. Помлада колешка би прашала следното, имала активирана лиценца веќе 20 месеци, а од тие 20 месеци има само 8 месеци работа, а задолжена да плаќа за бодови. Моментално е невработена и прашува да се преземе нешто во врска со овој проблем. Одговор до колешката, ако и до сите колеги кои слушаат ова. Сите, ова е уште еден момент што покажува дека добро сме постапиле, што прифативме управилникот да се смени, да сите колеги на државниот испит, уште кога полагаат, имаат правен дел во кој ќе се запознаат со работата на комората, со Законот за здравствена заштита и Законот за здравствено осигурување и други правни работи. Затоа што ова е прашање кое е фатено со Законот за здравствена заштита и каде што е регулирано со Законот за здравствена заштита, а ние како комора имаме дополнителни акти. Односно, колегите кои не работат, прво од комората се ослободени од членарина и нивната членарина само 200 денари годишно. Значи, за 200 денари годишно се членови на комората и следно, при лиценцирање, они имаат обврска у 7 години да имаат работа 4 години, односно да имаат 60% од времето на лиценцата да имаат работено стоматолошка дејност. Доколку не работи колегата, не е ни важно дали има сертификати, затоа што секако поради неработење мора да иде на друга постапка за релиценцирање. Тука само сертификатите се битни, затоа што невработените се ослободени при повторно релиценцирање да плаќаат сума од 10.000 денари, додека оние кои немаат сертификати, тие плаќаат 25.000 денари, тоа е со одлука од пред 6 години, ако не се лажам, така да нема задолжение да плаќаат, но членарина 200 денари мора да се плаќа, затоа што тука со додавање на тие 200 денари и 300 денари солидарен фонд, они ги имаат бенефициите на заемната помош. Доколку и ова не е јасно до колешката или на другите колеги, тука се мејловите, ги знаете кои се, слободно прашате, пак ќе ви одговориме и на тие мејлови. Понатаму, следно прашање, значи овде прашање зашто не е поканет докторот, а сепак пратил табела за имунизација, ја гледам табелата пред мене,
точно пратена е табела, но табелата содржи само име и презиме и матичен број. Не содржи ни еден друг податок и затоа и треба да ја дополни секој колега табелата за да може да добие термин за вакцинација на време. Исто што се однесува прашање, само малку. Колегата што е пошто овој може да се одговори на сите. Следно прашање е малку чудно. Што комората направила, зошто не обезбедила превоз? Мислам дека е невкусно прашањето. За термин за вакцинација е обезбеден од комората, но зошто не е обезбеден превоз? Колеги, наше задолжение е да обезбедиме вакцинација и имунизација. А превоз, утре некој ќе праша, може би навикнати се некои колеги по други принципи да добиваат и сендвич. Но колегата ќе добие одговор дека нити превозот ќе може да се организира, нити ќе се организираат други работи околу ова вакцинација. Следно што сакав да кажам, ние се потрудивме со мој термин и со овде службата се потрудивме да превземеме тоа да може да доаѓаат повеќе колеги од градови заедно. Дали ќе се групираат по двајца, дали по тројца, колку што дозволува законот и протоколите, колку дозволува четворица со маски или со друг вид на превоз, така да се потрудивме да може да се групираат да доаѓаат заедно. Но ние како комора да организираме автобуси и минибуси, мислам дека е невкусно и самото прашање. Исто така би сакал да се осврнам на некои колеги кои се доктори, но се многу некоректни спрема службата. Тие доктори и тие колеги прво треба да си проверат некои собствени размислувања дали се исправни, дали не се исправни и најблага речено тие доктори и тие колеги што сепак се колеги и сепак се доктори, прво да се консултираат малку и со своите собствени матични лекари или психолози, а за некои нека ме обвини кој сака, имаме снимени се разговорите у комората, некои дури сметаме дека се и на некои субстанци, нека си проверат од кај ги набавуваат тие субстанци и каков квалитет се. Затоа што недопустиво е службата да биде малтретирана и вреđана во момент кога работи и кога сака да помогне на сите членови на оваа комора. Следното што стига прашање што сепак ние како комора нити било кој има смисла да одговори е тоа дали бремените жени, дали доилките може да се вакцинираат. Колеги, доктори сте прво. Друго, имате своји матични доктори, имате своји пријатели, имате интернет, информирајте се. Дали може бремената жена да прима, дали може да забремени после вакцинација, што се случува, за сите тие прашања ве молам да се обратите до другите институции и до вашите матични лекари, затоа што пред се и тоа беа многу прашања до стручната служба. У стручната служба работат со педагошка, работат со факултет правен, работат со економски факултет и ве молам сватете дека службата не може да ви ги даде тие одговори што ги поставувате. Имаше едно прашање од една колешка што имала термин за Спутник В, но вратена е затоа што е доилка. За тоа што можам ја неофицијално да кажам, нема на СЗО препорака дека доилките не смеат да се вакцинираат. Има само размислување и некои толкувања дека со РНА носителите вакцините може да иде и за придоење, значи тука се Pfizer вакцината и Модерна вакцината, но сепак ставот треба да го даде директно матичниот доктор, матичниот гинеколог или било кој друг. Затоа што они треба да имаат таа информација, а не комората. Во момент не располагаме со пристап до Pfizer вакцини, не располагаме со пристап до други вакцини, во моментот само Спутник. Што ќе се случува понатаму, ќе дознаеме сите ние од самата пресови на Министерство за здравство и Министерство за здравство, кој последно вчера
е пуштена веста дека во почетокот на следниот месец се очекува пристигнување на вакцини и дека нема да објавуваат термини додека не полета авионот кој треба да ги донесе. Така да ние повеќе од тоа и не може да имаме. Бидејќи многу колеги се веќе вакцинирани и добиле термини, веројатно нема прашања, така да веројатно и денеска ќе имаме многу пократок состанок. И добро е така. Уште од овие присутните, ако има уште некој прашање некое, би сакал да го слушнам, да може да ви одговориме. Само малку. Од доктор да знае дека за него се одговара од Струга е. Дали е во ред сурен и дали е примена? Сметам дека е за табелата. Не е проблем дали има повратен мейл или не, но Струга знам дека е за вакцинација петок или сабота на програм, така да би требало да, ако е уредна табелата, ако вие знаете дека е уредна, погледнете ја, значи апсолутно ќе добиете термин, затоа што Струга останува или петок или сабота термин, не ме држите за збор, пошто ние кога почнавме, сакавме да идеме по некој редослед на прием на мейлови, но затоа што термините што ги даваше мој термин, табелата кога ја пуштивме ние, они први инсистира затоа што беа вечерни термини после 6 да идат и да можат поблиску да доаѓаат луѓето од Скопје. Затоа и тргнавме со Скопје првите денови, но веќе од вчера, од завчера некои и од вчера се тргна и со градовите што не со другите градови од нашата држава. Така да во момент вакцинацијата е во Јана Сендански, денеска има 109 или 110 колеги кои се со термин, утре ќе имаме веројатно околу 140 луѓе колеги што се за вакцинација, додека петок и сабота ќе биде комплетно ослободени термините, значи од 8 сабајле до 6 до 7 вечер само за стоматолозите, така да сите што ќе доаѓаат таму се стоматолози, додека овие останатите денови има и од други здравствени установи кои се во другите термини кои не се дадени. Така да колегата мислам дека доби одговор и ако нема порака, а табелата му исправна, го замолувам секој, значи не само за него, за сите важи, пратете допис до комората за да може од понеделник да се интервенира. Продолжуваме ние со вакцинацијата и од понеделник за сите колеги кои пратија и праќаат се уште. Следно прашање, вакцините за ревакцинација со Спутник, што треба по 3 недели да ги примиме. Знаете дека и уште кога стигнаа вакцините на аеродром, кога пристигнаа првите, дека ова прва доза, дека втората доза треба да стигне и дека има, рускиот амбасадор си кажа, дека втората доза ќе пристигне на време за сите. Така да сите што се вакцинираат, а мислам дека колегата што прашува е веќе вакциниран, добиваат веќе термин, за ревакцинација, така да немојте да се грижите, очекуваме дека втората доза ќе стигне. Прашање колеги, добро, ова прашање мислам дека го одговорив, но ако се вклучени сега ќе го повторам, прашање од колеги кои работат како наставници, а не како стоматолози. Во оваа фаза не. Во фаза следна, дали ќе биде преку образование или ќе биде преку нас, кога ќе завршиме со сите кои работат стоматологија, ние ќе се потрудиме. Ја би сакал само една информација да дознаеме некако. Вие сигурно се знаете, колеги кои работат во образование, дајте ни некој мејл со броеви, дајте ни некој мејл со информација кои се и колку ве има. И би сакал колегата што го постави прашањето да ми одговори дали го слушнал одговорот и дали ќе може да сметаме на него за да може да добиеме листа најбрзо што може да видиме што може да направиме со тие колеги. Еден колега има кренато рака. Дали нешто сака да праша, затоа што некој го напише прашањето, а читајќи кој колега е, едно прашање имаше од него на мејл што ми доставија службите. Колегата прашуваше за Pfizer, беше заинтересиран за Pfizer, не сака Спутник со неговиот тим. Значи, во момент кога ќе се добие Pfizer, ќе се потрудиме и од другите вакцини да имаме пристап.
Колеги, дали имаме уште некое прашање и да сте го слушнали одговорот, ве молам, значи, испратете ни листа на имиња, кои колеги се колку ги имат, за да видиме што може да направиме. Значи, дефинитивно, ја не знам колку има тука колеги од јавно здравствени установи. Сите што работат во јавни здравствени установи, и ако немаме согласност, ние ќе се потрудиме да бидат вакцинирани до крајот на неделата. Значи, и детска превентива, и колегите што се во итни стоматолошки служби и во воените установи. Така да сметаме дека со тоа ќе го затвориме процесот на пријавени до сега. Ако имаме простор, уште вакцини, ако се слободат термини, ќе продолжиме со колегите кои се пријавени од понеделник, од 13 и додека имаме простор до недела, ќе идеме со комплетни листи, нема ни еден термин и ни една вакцина да оставиме неупотребена, а она што ќе ни остане, ќе продолжиме од понеделник со таа информација да им ја праќаме на колегите и со координација со Министерството за здравство. Колеги, дали има уште прашање? Ако нема, или ако има прашање, ја ќе исклучам од кај мене, ќе почекаме, вклучено ќе биде уште 5 минути, додека ако се постои некој прашање, ќе се вклучам пак, за да не стоиме вклучени ако нема прашање, а ако нема ништо и за 5 минути прашање ни на мејл, ни на четот, тогаш ќе го прекинеме и денешниот состанок. И исто така ќе го најавиме следното положение за 10 до 15 дена максимум, повторно вака комуникацијата со колегите на Zoom.
Колеги, с оглед на тоа што нема повеќе прашања, не се стигнете ниту на мејл, на официјалниот мејл на комората, ниту на чат, оваа Zoom конференција ја затвараме. Сега да ме ќе добиете накнадна информација дали за 10 или 15 дена ќе има ново обраќање на председателот и на кризната група. Ви благодарим. Останете со добро.